Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме паелја. Што може да биде по-карактеристично за Шпанија од паелјата? Таа традиционално се прави во големи тави на жар од гранки од портокал. Но денес ќе ви представиме еден рецепт кој можете да го направите во вашата кујна. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 300 грама ориз, 2 рендани домати, 1 главица црвен кромид, 2 лимона, 1 супена лажица црвен пипер, 1 супена лажица суви чили пиперчиња, малку шафран, 10 големи морски ракчиња, 600 мл рибино варево, 1 рака Макдоналдс, сол и бибер и маслиново масло. Започнете со сечкање на црвениот кромид на коцки. Не трудете се да бидете премногу прецизни во сечкањето. Потоа ставете малку маслиново масло во загреаната тава. Ја користиме најголемата делимано тава за пржење, затоа што целото јадење ќе се готви во оваа тава. Ставете сол и бибер и потоа ставете ги коцките кромиди и запржете ги. Кромидот пржете го додека не омекне. Сега ставете зачини. Ставаме 1 супена лажица сладок црвен пипер. Класична шпанска состојка. Потоа 1 супена лажица суви чили пиперчиња и малку шафран. Тука ќе ставиме и малку однапред подготвени рендани домати. Продолжете да мешате додека вкусовите не се измешаат. Крчкајте ја смесата додека дел од сокот од домати не испари, што ќе обезбеди доволно време за сите вкусови да се спојат. Сега го ставаме оризот. Убаво измешајте го оризот со другите состојки за да ги поприми вкусовите од сосот. Прелијте го оризот со рибиното варево. Варивото го приготвуваме сами, зовривајќи парче свежа или замрзната риба во вода со малку сол, бибер и еден ловоров лист. Самото варево едноставно се подготвува, а неговиот вкус целосно ќе го трансформира јадењето. Оставете го да се вари и повремено промешувајте, се додека оризот не ја впие целата течност од варивото. Тогаш додадете уште малку варево. Кога целата течност ќе биде впиена, а оризот убаво сготвен, можете да започнете со гарнирање. Прво додадете ги парчињата лимон. Потоа ракчињата ги редиме помеѓу парчињата лимон. На крајот, украсете со исечкан магданос и потоа покрите тавата со капакот и оставете ја на оган 10 минути. Извадете го капакот и можете да започнете со сервирање. Време е за сервирање. Со лажица префрлете ја паелјата во длабок сад и додадете уште парчиња лимон и ракчиња. Кога пријателите ќе ви дојдат на ручек, зошто да не го пробате овој рецепт? Нашиот рецепт за паелја е далечен роднина на традиционалниот шпански рецепт, но лесно се прави внатре во домот и изгледа одлично кога ќе се принесе на маса. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната, затоа биди вистински пријатели, сподели.